Штипски Исар од денес започна со исклучување од водоводната мрежа на најголемите должници во градот. Над 1,5 милион евра е вкупниот долг на околу десетина компании и физички лица. Откако деновиве јавноста беше информирана дека сите неплакачи кои имаат заостанат долг, без разлика дали станува збор за правни или физички лица, ќе бидат исклучени од водоводната мрежа. Од денес јавното предпријатие на терен започна со реализацијата. Според законот за водоснабдување, јавното предпријатие ИСАР има право за исклучување од системот за водоснабдување на сите физички правни лица кои што имаат две или повеќе неплатени сметки. По неколку те опомени од страна на извршителите, механизацијата си го направи своето. Три компании денес го подмирија неколку годишниот долг спрема Штипското јавно предпријатие, меѓу кои познати Штипски конфекции и едно државно предпријатие. Че две фирми веќе ги подмираат својот дуг. За денес имаме 6 правни лица кои се за исклучување по доставениот рок за нивно плаќање. Две веќе ги подмираат своите дуги, други 4 треба да бидат исклучени од водоводната мрежа. Инаку од јавното предпријатие ИСАР апелираат до сите физички и правни лица на град Штип навреме да ги подмируваат своите сметки, за да не дојде до исклучување од системот, пошто покрај долгот ќе мораат да платат и повторно вклучување.